Градоначалникът на община Газиба Лавон Стефковски направи увид на градежните работи за реконструкция и ревитализация на локални улици по населеното место Кирил Петрушевски. Газиба е голяма община и сите проблеми невъзможно е да се решат в 2,5 години, но имаме план и визия. Со нашата отговорна, честна и посветена работа за всеки проблем на граѓаните ќе се најде решение. Нашиот народ заслужува, напише Стефковски на својот Facebook профил. Полициски службеници од оперативниот тим потраги лишили од слобода 30-годишник од Скопје. Тој бил баран по централна потерница врз основа на наредба од основниот кривичен суд Скопје за издржување казна затвор од една година и 10 месеци за сторено кривично дело тешка кражба по член 236 од кривичниот законник. Лицето ќе биде предадено на надлежната казнено поправна установа. Времето во Скопје ќе биде сончево и топло со слаб променлив ветер. Во индексот ќе биде 9, минималната температура ќе се движи од 10 до 21 степена, максималните температури ќе достигнат 39 целзиусови степени. Среде ноќ се запали штала во Скопско гумово, како што информираат од полицијата. Синоќа во околу 12 часот и 35 минути во СВР Скопје било пријавено дека во село Глумово Скопско настанал пожар во штала собственост на 44-годишник од истото село, во која изгореле бели сено, домашно животно и други предмети. Повредени лица нема, а од екипите на бригадата за противпожарна заштита Скопје пожарот бил изгаснат. Извршен бил увид. Со сезонски цветен расад се уредуваат жардинериите на Кеј 13 ноември во центарот на градот. Цветното разбавување го оформивме со засадување на 1200 коренчиња на хипоестец како дополнување на хортикултурните содржини низ површините во централното градско зеленило, информираат од јавното предпријатие Паркови зеленили. Okay.